Ние сме подготвени за нов чекор напред. Чиста препорака за почеток на преговорите со Европската Унија во извештајот за напредокот на Република Македонија за сите нас е силен мотив за следната тешка, но достижна цел. Одлуката за почеток на преговорите на Македонија за членство во Европската Унија на самитот на министри во јуни е нашата следна цел. Владата на Република Македонија уште поенергично ќе ги води реформските и политичките процеси во следните два месеци за во јуни Република Македонија да добие датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Моментумот на реформите треба да продолжи, особено во важни теми како што е подобрување на независноста на судството. Промената не е само во однос на подобрување на легислативата, туку и имплементација. Значи, солидна имплементација што е важна за бенефитите на земјата и за граѓаните. Мислам дека постои една одлична програма и мислам дека по планот на владата 369 вие сте направиле многу во поглед на усвојувањето на необходното законодавство, но сега треба да се имплементира сето ова. Мислам дека дури е многу поважно да имате добрососедски односи со вашите најблиски соседи, бидејќи тоа е како да живеете заедно и важно е да имате добри односи со вашите соседи.